Двајца хирурзи и санитарката кои се наоѓаат на селфито од Гевгелиската болница ќе добијат парични казни, одлучила дисциплинската комисија формирана во болницата. Директорот Сретко Јованов вели дека комисијата ќе има состанок овие денови, за да се одреди висината на казната за лекарскиот тим кој се сликал среде операција, додека пациентот уште е во безсознание. Докторката анестезиолог која ја објавила фотографијата на својот Facebook профил на 14 април е вработена на клиниката Карел во Скопје и според Јованов за нејзиното санкционирање ќе одлучува тамошното раководство, а извештајот на случајот веќе е доставен во Скопје. Директорот Јованов тврди дека за скандалот дознал од новинарите и бил затечен од однесувањето на лекарскиот тим. Вели дека му е непријатно заради целата ситуација, но не знаел и не може да влијае на однесувањето на лекарскиот тим кој се фотографирал и објавил на социјалните мрежи. Не размислувал за оставка и вели дека болницата се оградува од индивидуалните постапки на поединци кои го нарушуваат угледот на здравствената установа. Ова е втор скандал во Гевгелиската болница. Пред 6 месеци, двајца анестезиолози пијани влегоа во операциона сала на закажан царски рез, при што почина 32-годишна родилка од Дојран и нејзиното бебе.